Освојувач на златна медаља 2009 година на Саем 16, тимот на Вардар. Ќе го најавиме како кошаркарски судија во Втората лига и водител на една нова емисија што иде на YouTube, „Слободни фрлања“. Можеби знаете за кој станува збор? Никола Митрески Миклеман. Диџејот поново. Ја, ја, ја. Дали сте гледале „Слободни фрлања“? Ја, ја, ја. Оваа беа, терминатори беа. Снимам слободни фрлања, многу сум добар, може не сум Блек Мамба, но сигурно сум кобра. Ова е нова сезона, дал на гости или дома, со Миклеман кој сака да се проба. Еден на еден, баскет на терен, умало ко у Њу Йорк сум РД Берет. А на Шеф Кари му парирам, слободни кога не шутирам, тројки ја тренирам. Док сум фокусиран, ја тензија не ме дира, римава хипнотизира као пас на Владе Дивац. Шоу тајм интересно ќе биде, најди не на ФБ, Инста, YouTube или Твитер. Ја, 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 и сабскрајб да стаиш. Немој да забораите, ја, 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 сабскрајб да клајте, пошто со кусур ќе го... Слободни фрлања. Ова е „Слободни фрлања“. Ја, ја, втора сезона, гледајте „Слободни фрлања“. Пред толку луѓе немам настапувано, настапував 2012 у Хавана пред 35 души. Крати диџеј.